Цивил Медија. Во телата на ЕУ исто така постојат два совети. Едниот е Совет за општи работи, другиот е Foreign Affairs Council, Совет за надворешни работи. Во 2015 и 16 година главно за нас се дебатираше во ЕУ, во Брисел, на Советот за надворешни работи, кој што дебатира земји во кризи. Каде што беа точки состојбата во Сирија и состојбата во Либија. 16 година комисијата нашето општество го нарече заробена држава. Можам и да читам цитати од тоа време. Заклучок на Советот на ЕУ, декември 2016. Ја потврдува својата сериозна загриженост за продолжување на политичката криза, повикува на политичка волја да се обезбеди целосна, конкретна и одржлива имплементација. Земјата страда од политичка средина која предизвикува поделби, поларизација, недостаток на култура на компромис, со назадување на важни области како правосудството. Таа политика, која што не оддалечи подалеку од почетокот на пристапните преговори со ЕУ, од било кога порано, е, за жал, во континуитет представена во денешната наша опозиција. Цивил Медија.